Советот на општина Кочани во новиот состав денеска ја одржа првата конститутивна седница. На седницата најпрвин беше направена верификација на мандатот на членовите на Советот на општината во новиот состав. На присутните им се обрати и градоначалникот Ратко Димитровски. Ви го честитам изборот, ви ја честитам денешната верификација и конституирање на Советот и се надевам дека во периодот кој што доаѓа, во наредните 4 години ќе имаме плодна соработка, дека нема да имаме воопшто никакво размислување кога ќе се однесува, кога ќе се разгледуваат точките на дневен ред кои што се во интерес на општината Кочани, без обзир на политичката припадност, без обзир на другите лични интереси кои што ги имаме овде, било да се лични, било да се партиски, и дека заеднички ќе настојуваме да општина Кочани биде она што го заслужува, да биде на едно повисоко место отколку што беше досега. Веднаш потоа продолжи и втората седница на Советот на општината. Се гласаше за 14 точки на дневен ред. Изборот на претседател на Советот на општината беше првата точка од втората седница на Советот. За претседател беше избран Иван Иванов со 10 гласа за и 7 воздржани. Очекувам од сите советници да ги надминеме теснопартиските интереси, да функционира советот без никакви проблеми, се со цел Кочани да го направиме поубаво и пристојно место за живеење. Еден од најголемите капитални проекти е секако зафатот на браната Оризарска река и останува да и сите други кои се наведени во програмата, која што сме ја ветиле пред граѓаните и се надевам дека ќе биде реализирана во следните 4 години. На седницата беа изгласани и предлог решенијата за формирање на комисиите за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, за мандатни прашања, избори и именување, за култура, образование, спорт и право на децата и за земјоделие. Членовите на Советот ги донесоа и предлог решенијата за формирање на комисиите за местна самоуправа и граѓански иницијативи, за здравство и социјална заштита, за статус и прописи, за прекогранична соработка, за финансии и буџет и локален економски развој, за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита и Комисија за еднакви можности на мажите и жените. Сите комисии беа едногласно изгласани и точката од дневниот ред за определување на членовите на Советот кои ќе учествуваат при склучување на бракови беше прифатена, а беше изгласана и одлуката за проширување и измена на распоредот на средствата во буџетот на општина Кочани за 2013.